Борбата со невработеноста кај младите, масовното иселување и немањето перспектива овде ќе бидат носечките проблеми со кои ќе треба да се справи стратегијата за млади на Советот на млади на Општина Штип. Прва ваква стратегија на Истокот. Првиот чекор во креирањето на оваа стратегија е јавен повик за учество и за млади кои што ќе бидат дел во оваа стратегија, а воедно ќе бидат вклучени и сите средни училишта, значи ќе биде доставен јавен допис до училиштата за младите да се вклучат во оваа стратегија. На првите состаноци ќе бидат дефинирани главните точки и главните насоки во кои што ќе се развива оваа стратегија. Еве, ние како Совет на млади веќе направивме првичен план за кои области да бидат опфатени. Стратегијата ќе разгледува повеќе полиња, но ќе се фокусира во главном на невработеноста. Младите, невработеноста, но не од аспект, значи, невработеноста како проблем во едно општество, туку што е тоа што е потребно за една млада личност да најде работата која што ги исполнува во општество и дали невработеноста претставува само плата или претставува, значи, начин на живот и нешто кое што една млада личност ќе го исполнува и ќе се одлучи, значи, да се вработи овде во државата, а не надвор од државата. Во стратегијата, освен младите, ќе бидат вклучени и целокупниот владин и невладин сектор, како и индустријата како директен чинител во квалитетот на животот на младите. Стратегијата ќе биде работена една година, за што Советот на млади очекува поддршка од градоначалникот, а по нејзиното изработување ќе биде претставена пред Советот на општината, кога се очекува да биде поддржана.